Американскиот амбасадор во Република Македонија Пол Волерс беше во посета на Вратница, општина Јагуновце, каде беше пречекан од страна на градоначалникот Тони Коцески и претставниците на Здружението на жители Вратница. Целта на посетата на амбасадорот Волерс беше локацијата Слабица, северно од Вратница, каде во Втората светска војна на 26 август 1944 година, враќајќи се од мисија од Букурешт, Романија, американски воен авион поради оштетување се сруши на посочената локација. Од вкупно девет членови на екипажот, шест членови ги изгубиле животите на самото место, а додека тројца успеале да го преживеат падот. Амбасадорот Волерс пред тргнувањето на локацијата Слабица оствари средба со Ангелко Томовски, граѓанин на Вратница, кој има пристигнато прв на местото каде се има срушено американскиот воен авион. По средбата, амбасадорот Волерс во придружба на членовите на Здружението на жители Вратница тргнаа пеш низ густата букова шума до локацијата Слабица. Во знак на храброста и херојството на загинатите, американскиот амбасадор во Република Македонија Пол Волерс им оддаде почит со едноминутно молчење. Американскиот амбасадор исто така ги посети спомен обележјата од НОП во местноста викана Вуклео и во црквата Света Петка.